Добар ден, почитувани учесници на конференцијата Скапоценостите на Македонија, организирана од Екосвест. Благодарам за можноста да одржам оваа видео презентација и се извинувам што поради предходни обврски не бева можност лично да присуствувам. Јас сум Стефан Бужаровски, професор на Универзитетот во Манчестер и директор на Колабораторијата за урбана одржливост и енергија при овој универзитет. Во продолжение ќе го презентирам проектот Smart Охрид, или паметен Охрид, кој го предложи во јануари оваа година во соработка со Екосвест. Во одреден степен, концептот е реакција на штетните проекти предложени од владата на Република Македонија на територијата на Националниот парк Галичица. Ова посебно се однесува на новиот така наречен експресен пат, кој би го сечел срцето на паркот на потегот Охрид-Пештани, со можност да продолжи до Свети Наум. Патот би бил финансиран од Европската банка за обнова и развој, и во стратешката оценка за влијание врз животната средина се вели дека тој ќе помогне да се реши сообраќајниот метеж на овој потек. Во истата оценка и во документацијата на банката не е наведено како и кога е мерена фреквенцијата на возила меѓу Охрид и Пештани. Јас присуствував на годишното собрание на ЕБРД и ова прашање го поставив директно до експертите на банката, но не добив никаков одговор. Општо познато е дека метеж на тој потек реално се јава само 2 месеца во годината и тоа во одредени делови од денот, најмногу во попладневните часови по период 15 јули 15 август. Од тука се поставува прашањето дали може би постојат други модели за решавање на проблемот, без катастрофалните еколошки, социјални и економски последици кои би ги имала изградбата на така наречен експресен пат. Исто така се наметнува потребата за решение кое, за разлика од експресен пат, ќе ги задржи туристите на територијата на Националниот парк, ќе биде корисно за локалното население и ќе представува модел за еколошка одржливост кој ќе може да се примени на други места во Македонија и пошироко. Затоа, концептот Smart Охрид вклучува низа мерки со цел намалување на потребата за користење автомобили во паркот и развој на алтернативни видови на сообраќај. Од економска гледна точка, предлагаме нешто што е многу поевтино од изградбата на експресен пат, од една страна, и би требало да е финансиски самодржливо од друга. Што исто така многу важно, решението директно ќе го намали сообраќајниот метеж. Е во хармонија со животната средина и целите на Националниот парк и е корисно за местното население, при што го промовира развојот на туризмот. Што вклучува всушност Smart Охрид? Јас имам тука една карта со која што ќе објаснам. И на таа карта е представено источното крајбрежје на Охридското езеро, значи на потегот од Охрид до Свети Наум, со населбите главни и постоечката патна инфраструктура. Во суштина предлагаме воспоставување на посебен режим за управување и развој на сообраќајот меѓу некаде земено Охрид и Трпејца. Велам некаде или приближно, бидејќи точниот географски опфат на овој режим би требало да се одреди со физибилити студија. Може да почнува кај Билјанини извори, Рача, Свети Стефан, а да завршува кај Пештани или Градиште. Во режимот би важела така наречена зона со наплатна такса за сообраќаен метеж или congestion charge. Вакви зони имаме во повеќе градови низ светот, но во овој случај зоната би работела само во периодот дека има метеж, да речеме во текот на летниот период и може би во одредени делови од денот. До некој степен ова е сличност со наплатните рампи за патарина кои веќе постојат во Македонија, со тоа што таксата би важела само во стрикно дефинирани периоди од годината и денот. Например, може да биде во јули и август од 9 наутро до пладне и од 4 попладне до 8 вечер. Тоа треба да се истраши. Кога ќе важи зоната, секој корисник на возило при влез и излез би плаќал такса или надоместок за метеж. Нивото на таксата треба да биде такво за да ги премисли мнозинството посетители да не користат автомобили во дадениот период. Велам посетители, и тоа е многу важно. Луѓето со постојано место за живење, кои немаат друга алтернатива, освен да го користат овој правец, треба целосно да бидат ослободени од плаќање. Покажано е во многу случаи низ светот дека ваквите такси значително помагаат во намалувањето на метежот.
Меѓу другото и бидејќи сообраќајот го распоредуваат дифузно, просторно и временски, во текот да речеме на целиот ден или преку други правци и така натаму. За да може да функционира зоната, ќе мора да се исполнат уште 4 предуслови. Како прво, ќе треба да се подобри состојбата на сегашната патна мрежа. Значи, Кајзерскиот пат после Пештани е субстандардно тесен и во многу лоша состојба. Исто така, многу од приклучните улици кои што водат до патот околу населбите се во лоша состојба. Делот до Пештани треба практично да функционира како градска улица, со целосно осветление, тротоари, пешачки премени, уредени автобуски постојки. Тука доаѓаме до вториот елемент, а тоа е подобрувањето на квалитетот на автобускиот превоз. Тоа значи фреквентни, пофреквентни линии и нови автобуси, посебно во период кога ќе важи наплатната такса за метеж. Тука може да се зборува и за електронско управување на автобускиот сообраќај преку некој паметен систем и за мултифункционални постојки, например со бежичен интернет, помоќи за телефони и слично. При тоа, на влезните точки во зоната би се воспоставил така наречен паркира и вози се систем или park and ride. Значи, при тоа ќе се изградат, значи може да се градат паркинг простори за оние посетители кои што возилото го оставаат на таа точка и продолжуваат со автобус користејќи ја потврдата за паркинг како карта. Третиот елемент е изградба на велосипедска патека вдолж целото крајбрежје. За ова веќе практично постои мрежа која може да се искористи од Охрид се до хотелот Грани. Понатаму нема многу простор, но постојат технички решенија кои ќе овозможат да не се наруши крајзерскиот појас. Например, на некои места патеката би можела да го премости постојачкиот пат, начини при кои што и самата патека ќе биде туристичка атракција сама по себе. И за ова има технички решенија. Многу е важно да се овозможи користењето на електрични велосипеди преку градот, значи општо пристапни, и тие може да ги користат сите луѓе без разлика на физичката спремност. Тоа би оспособило на некои места, посебно после Пештани, патеката да биде пострмна и да не поминува покрај езерото. И конечно, четвртиот елемент значи подобрување на квалитетот на водниот сообраќај. Тука пред се може да се размислува за подобра фреквенција на јавниот бродски превоз и користење на електрични пловни средства. Знаеме дека користењето на бродови и моторни чамци на бензин е штетно за езерото. Значи би се работело намалување на овој вид на сообраќај и воведувањето на електрични бродови за јавен превоз. И вакви решенија имаме на многу места низ Европа и светот. Значи да сумирам, основната идеја на Smart Охрид не е целосно да се тргнат автомобилите, туку да се овозможат повеќе алтернативи во рамките на еден интегриран и иновативен систем. Ова ќе биде од корист за сите, и за локалното население, и за туристите, и туристичките капацитети и работници, и за националниот парк, и за локалната самоуправа. Smart Охрид може да биде еден вид на бренд, кој ќе го издвои Охрид во пошироки рамки и ќе биде применлив во други места каде што има слични проблеми. Например, во Скопје, каде што имам големи инвестиции во проширување на магистралните носечки улици и во катни гаражи, наместо да се тргне сообраќајот од централното градско подрачје и да се стимулира користењето на јавен превоз. Националниот парк Галичица, сакам да истакнам, ќе има посебни придобивки од Smart Охрид. На влезот во зоната со наплата може да се постават информативни ресурси за паркот, а средствата од тие патарини, од тие наплати, може да се користат за паркот. Дел од нив може да одат во управата на националниот парк. И сега постои наплата за влез во паркот, но според мене таа е поставена на погрешно место. Таа е длабоко внатре во паркот и само покрива еден мал дел, значи потегот практично преку Галичица, тука е над Трпејца. Таа не е проследена со потребни подобрувања,
на инфраструктурата за посетителите на паркот. Сакам да напоменам уште една работа. Ова е сепак еден концепт. За понатамошна реализација мора да има подршка од сите релевантни чинители во Охрид и пошироко. И се разбира, мора да се изработи физибилити студија. Ви благодарам уште еднаш за можноста да го представам проектот и сум на располагање по електронска пошта, Твитер и слично, доколку имате прашања и забелешки. Благодарам уште еднаш. Пријатно.